Добар закон кој ќе ја подобри состојбата во општеството на неколку категории на граѓани, како хендикепираните и лицата со попреченост. Но сепак закон со недоречености и детали кои треба да се обработат и да се инкорпорираат во него. Граѓанските здруженија денеска искористија можноста и ги дадоа своите мислења и ставови околу Законот за социјална заштита на Собраниската комисија за труди и социјална политика. Најголем дел од замерките се однесуваа на додатокот за лицата со хендикеп, кој изнесува 7000 денари. Со износот од 7000 денари, според мене, овој закон не е прифатлив. Не го прифаќам овој закон. Износот на надоместокот треба да биде што повисок, бидејќи ние имаме многу права. Поради тоа, уште еднаш од се срце ве повикувам сите да не поддржете. Овој закон е наменет за граѓаните кои досега беа статистичка категорија и мора да се донесе што побрзо. А надоместокот е прифатлив, бидејќи целта е инклузија, сметаат од платформата против сиромаштија. Во суштина, тој не представува сума на пари доволна за живот во еден месец, тука всушност представува сума доволна да гарантира финансиска безбедност, финансиска сигурност на лицето да може да направи чекор понатаму. Затоа што ако му дадеме доволно пари колку што му е потребно, речи си исто како да сме го врзале дома и да сме му рекле ти немаш потреба да бараш ништо надвор. Забелешки имаш и околу бенефициите кои ги имаат хендикепираните и инвалидите, но и средствата кои им се доделуваат за ортопедски помагала и за неопходните квалитетни инвалидски колички. Користиме колички на 5 години, кои што фондот одвојува 200 евра, и така да немаме што да ни понуда за тие 200 евра. Со тие колички ми не можеме да излеземе, да се социализираме и да се движиме на изградот. Присутните на дебатата сметаат дека на неколку категории на граѓани кои се офатени со законот мора да им се зголемат додатоците за мобилност, туѓа нега и здравствено осигурување. Законот ќе се најде пред пратениците во среда, а очекувањата се дека многу брзо ќе биде изгласан и усвоен.